Денес, како градоначалник на општина Прилеп, сум посебно среќен и задоволен и возбуден малку затоа што вистински за прв пат не само во нашиот град, туку и во нашата држава воведуваме едни нови автобуси на метан, кои што за среќа први во Македонија го направи нашата општина, современи, модерни, со најдобри стандарди, Евро 6, како што доликува на едно модерно општество каде што се стремиме ние сите да одиме. Овие автобуси што ги набавивме ќе бидат од корист за нашите граѓани, не само што ќе бидат нови, туку затоа што ќе бидат еколошки, ќе користат метан, едно метано што е како еколошки дел за зачувување на животната средина. Тој е повеќе од дупло поевтин од нафтата што ја трошат сегашните автобуси. Само да кажам отприлика колку е тоа. Ако еден автобус на нафта во текот на денот троши околу 100 евра, овие новите автобуси на метан ќе трошат околу 40 евра за целата, овај, патека што имаат во текот на денот овие автобуси. И не само тоа, мислам дека она што го направивме од менаџерски аспект, што ќе биде подобро за јавното претпријатие кое што ќе служи за превоз на патниците во нашиот град. Овие четири автобуси ги зедовме сега, а плативме само еден. И во наредните 3 години ќе се отплаќаат по еден автобус. Тоа е добро и тоа без кредит, без камата и без никакви додатни трошоци. Мислам дека ова е добар еден чекор за нашето јавно претпријатие кое што загубите што ги има во овој момент и субвенционирањето што ги има од општините, од општината во идниот период ќе нема потреба од тоа, затоа што далеку ќе се намалат трошоците како за резервни делови што досега се трошеа околу 10 милиони денари годишно и поевтиниот метан што ќе служи за превоз на овие, на патниците. Уште еднаш сакам да му се заблагодарам на сите наши граѓани, да му честитам за ова што го направивме прв пат во нашиот град и во нашата држава, да користиме јавен превоз, наевтин и наеколошки во нашата држава. Благодарност на општина Прилеп за издвоените финансиски средства од буџетот на општината за набавка на четирите нови нископодни автобуси на метан од страна на јавното претпријатие за просторни и урбанистички планови. Граѓаните на Прилеп конечно добиваат градски превоз каков што заслужуваат. Редовен, комфорен, навремен, а со ова се надеваме дека конечно јавното претпријатие ќе излезе од лошата финансиска состојба во која што се наоѓа веќе подолг временски период. И да напоменам уште нешто, воведуваме нова четврта линија наскоро на градскиот превоз во населбата Вишне по барање на граѓаните од тој дел на градот. Значи, за лицата со посебни потреби постои место во автобусите за инвалидска количка и рампа за пристап на истите. Сум овде присутен да ја споделам среќата со прилепчани. Секогаш кога се реализираат вака значајни проекти за здравјето на граѓаните, за еколошки сообраќаи, за заштита на животната средина, треба да бидеме присутни сите, заради тоа што тоа е за поздравување. Екологијата е важна работа во државата и овие четири нови автобуси навистина Прилеп ќе го направат еколошки град, многу позначаен, значи, знаејќи дека преку тоа и го штитиме здравјето на граѓаните. Сакам да им честитам на сите во општината кои што управуваат со општинските пари за оваа сериозна инвестиција, многу важна, која што покрај тоа што овозможува еколошки транспорт на граѓаните од една дестинација на друга низ Прилеп, секако ја испраќа пораката до сите нас граѓаните, до целата држава, за еколошките вредности, за важноста на здравјето на граѓаните, на кое што секако треба да бидеме посветени сите ние.